На сите граѓани им го честитам 11 октомври, денот првенец на Всенародната борба за слобода и правда, денот кога започна остварувањето на големиот македонски сон, собствена држава и државност. Чествувајќи го споменот на загинатите борци во НОП, денеска славиме 80 години од почетокот на Народното антифашистичко востание, 80 години борба за слобода и човекови права. Благодарение на тоа денес живееме во независна и суверена држава. Македонскиот пат е прогресивен. Нашата држава е земја членка на НАТО алијансата, во која слободата и демократијата се основен постулат. Но ова исто така е време во кое преземаме целосна одговорност за сегашноста, но и за иднината во која ќе живеат нашите деца и идни генерации. Посветено ќе одговориме на актуелните предизвици за подобро утре за сите, за поквалитетен живот во спокој и благосостојба. Нашата држава покажува дека е зрела да ја развива демократијата и економијата, а ние гордо го прифаќаме предизвикот да работиме на унапредување на нашата општина, градот, но и селата. Затоа градиме за сите генерации. Нашите проекти ги носат најдобрите решенија за сите категории на граѓани. Нека ни е честит 11 октомври, слобода секогаш, режим никогаш.